Дали се чувствувавте исцрпени поради трите натпревари за седум дена? Подигравте колку за победа или Бергалница е незгоден противник за Вардар? Па видете, да ви кажам искрено, после оние две победи, нели, против Шкендија, се чувствувавме малце исцрпени, не е лесно да играш на секои три дена, што е и нормално, се виде денеска дека ќе биде многу тешко од самиот почеток. Меѓутоа, најбитни се трите бода што ги освоивме. Тоа е единствено позитивно од денешниот натпревар и Вардар оди понатаму, секој натпревар на победа. Нема одмор, не очекува и во среда тежок натпревар. Сите се лажеме ако мислиме дека ќе биде лесно со Тетекс, значи треба да победиме и во среда. И јас се надевам дека Вардар ќе ја зголеми уште повеќе бодовната разлика од вториот. Мы отдали даже не 100%, как вы говорите, не 100%, а отдали 120. Вика, денеска не дававме 100, дававме 120%. Я сейчас только, давая интервью, сказал, что Вика, сега во изјавите за печатените медиуми кажав. Команда не устала физически. Команда была, екипата не, ну, скажи, Саша, выхолощена. Не е физички уморна, емоционално. Емоционално испразнета, пошто имавме две тешки утакмици. Можно маленькое сравнение сделать. Вика, все вот эти большие клубы, которые играют в Лиге чемпионов, вика, да направиме, ну, я просто это сравнение. Еден пример, вика, сите тие екипи големи што играат во Лига на шампиони. И потом через два на третий, когда играют в этом, у них не получается. И кога играат во домашно првенство од втори на трети ден, исто, вика, имаат проблеми, вика, не им се утакмиците, вика, на око убави, вика, сите доаѓаат до проблеми. Я ни в коем случае не равняю Лигу чемпионов и, вика, секако не би сакал да сравнам Лига на шампионите со македонското првенство. Но противостояние между Шкендией и Вардаром, ну, всё-таки тоже какое-то принципиальное. Но, али има некој квалитет меѓу Вардар и Шкендија во тие утакмици претходните што беа. Да. И мы просто не восстановились эмоционально. И едноставно, емоционално, вика, бевме испразнети и не се опоравивме од тие двете утакмици тешки што ги имавме. И последнее. Такие игры тоже нужно уметь выигрывать. Вика, и вакви тешки утакмици треба една екипа да ги победува. В наших воротах не было ни одного опасного. Во наш гол немаше ни еден опасен момент, немаше. Три-четыре могли забить, ну не забили, ну что. Имавме ние три-четири шанси чисти, не дадовме гол и што да правиме се, али битно е дека победивме, да. Победа есть. Вика, победа е победа. Три бода се три бода.